Почитувани гледачи, добро дојдовте во ново издање на емисијата Агроинфо на програмата на ТВ каналот ВИС. Во оваа издање на емисијата ќе се задржиме на неколку актуелности кои што се од областта на аграрот. Имено во Стомичкиот регион, еден од најголемите производители на Бостан во државата започна откупот на оваа земјоделска култура. Земјоделците се незадоволни, ваков старт на откупната цена на оваа земјоделска култура не е виден во последните неколку години. Исто така, незадоволство има и кај оние производители на пченица, односно на житните култури. Иако владата и мелничарите ја договорија откупната цена од 11 денари од килограм, сепак на терен сликата е поинаква. Се откупува по многу пониска и минимална цена. Исто така, ќе се задржиме на еден проблем кој што е секогаш актуелен, бидејќи според направени анализи, Струмичкиот регион е под најголемо влијание на климатските промени. Затоа земјоделските производители треба да превземаат одредени агротехнички мерки за да го заштат своето производство. Ги советуваме земјоделските производители во однос на тоа на што треба да внимаваат кога садат втори култури на одредени земјоделски површини. Тоа се накратко содржините кои што ќе имате можност да ги видите во денешното издание на Агроинфо. Со нив започнуваме веднаш. Започнуваме со првата содржина во денешното издание на емисијата Агроинфо. Како што најавив на почетокот од оваа емисија, катастрофален старт на откупната цена на Бостанот во Струмичкиот регион. Таква е барем сликата на пазарот на Големо во селото Колешно, кое што важи за еден од најголемите производители на оваа земјоделска култура. 5 денари од килограм според земјоделските производители, ваков стартен откуп на оваа земјоделска култура не е виден во последните неколку години. Каква е сликата во оваа населено место и откупот на Бостанот ќе видиме од следниот прилог. Само што започнаа со бербата, производителите на Бостан во Струмичкиот регион разочарани. Во Колешино, каде најмногу се одгледува оваа култура, сликата е очајна. На самиот старт од откупната сезона, лубеницата се продава само за 5 денари од килограм. Во овој период лани оваа култура се продаваше по цена од 8 до 10 денари за килограм. Ваквата ниска откупна цена на стартот од сезоната не е забележена во последните неколку години, велат земјоделците. 5 динар откупна цена за почеток на Бостан. Народу ќе не може да се искарне трошковите, тешко ќе. Не е било така како лани? Никој пат. За почеток така никој пат не е било. Троши се големи, много големи троши. Значи 5 динара цената била пред 15 години, ние штрекувах за време СДСКБ, штрекувахме тук, газахме лубеници, штрекувах 5 динара, што немахме трошок, ни црнајлон, ни палома, ни трева, капки по капки, ни са дупла трошка на 5 динара, а влада секој ден се фаля, убаво, убаво Македонија, нека дојде со мен да работи земјоделие, да видиме. Не ни треба субвенции, треба ни цени на нас. Да види цената рентабилна, субвенции не ни треба да налажи. Субвенции взимат тия мафијата, што посадил некој дрвче некаде, и зима пара на нас земјоделие по 300 динара, 500 колку на Бостан, не ни треба тие. Не само ниската откупна цена, проблем е и слабиот интерес на трговците кои сакаат да го откупат производството. Бербата треба да се интензивира во деновите што следуваат, а интересот за откуп е слаб, велат земјоделците. Нема ни трговци. Нема ги моментално и ништо не кажува тие што откупат тука. Шо ќе, как ќе, одек да знаеме ние. Колку во производство имате? Да, јас имам 1 хектар. Нема откуп, по магазините напише на сила и се го сакат поситни во Бостан, а едре го не ги. Најва Бостан не го сакат. Де. А тек ќе започнете со бербата? Тек почина, ај вика, рано било, още сега сме четврти, па рано, нема трговци, забрана, гонат и човеците, не... сакат човец да товарат, ама они не може да дојдат тука. Требало магазин, требало многу работи, не идат. Това се за нас, владата се против земјоделието. Слободно това и това сакам да чувам да кажеш де. На најголем дел од бостанџиите на пазарот на Големо во Колешино, ова им е прва берба летово и затоа тие се збунети и разочарани од ниската откупна цена. Според нивните прогнози, во наредните денови ќе биде уште полошо, кога се очекува да се зголеми понудата. И годинава од засадените 1300 хектари во Струмичкиот регион се очекува рот од 40.000 тони лубеници, исто како и лани. Освен кај производителите на лубеница, односно на Бостан, незадоволство има и кај одгледувачите на пченица. Имено токму според производителите на житните растенија велат дека и годинава
Откупната цена која што се откупува ова, се откупува пченицата е по 8 денари од килограм. Иако пред неколку денови Министерството за земјоделство заедно со мелничарите ја договорија откупната цена да биде од 11 денари, сепак на сликата на терен е поинаква. Мелничарите, односно откупните центри, ја откупуваат по пониска цена. Повеќе на оваа тема ќе видиме од следниот прилог. Започна жетвата на пченицата во Струмичко, додека представниците на мелничарите и земјоделските здруженија дури пред некој ден се договорија најниската откупна цена на пченицата да биде 11 денари за килограм. Оваа цена треба да важи за минимален квалитет на пченицата за производство на леп. Мелничарите велат дека цената на пченицата ја одредуваат берзите од регионот и таа не може однапред да се договара, додека земјоделците пак велат дека откупната цена не треба да биде пониска од 13 денари по килограм. Сликата во Струмичкиот регион е поинаква. Производителите на пченица велат дека таа се откупува по 8 денари од килограм. Одгледување и производство на жито? Нема шанса. Зошто? Не раѓа, нема род. Абе, цената не исплати. Скапо, всичко, дјубре, се, буране. Тоа. А цената? Цената 10 денари или 12 или колку. А, 8 денари. Така сум чујал, дали точно не знам за тоа. Знаете ли дека по 8 денари го откупуваат житото? Дали треба по 8 или треба с големи? Е, треба какви. Испод 200 денари да не е. 20 денари да е пример. Така. Значи, според вас, житото треба се откупува по минимум 20 денари? Да, точно. Да покрие малко на малко. По која цена ќе се откупува житото? 8, мислам. И? Годинашното. Врет ли е толку малко? Не. Како врет? На... Една вреќе ѓубре 1300 динара, нафта 60 динара кило, как може да биде пред? Приносите од пченица годинава се очекува да бидат намалени за околу 20%. Мелничарите велат дека се уште рано да се зборува за квалитетот на пченицата. Подфрлувањето на приносите е како последица на поплавите кои годинава ја зафатија земјава и нанесува големи штети на родот. Според статистичките податоци, производството на пченица и приносите по хектар од 2008 година се намалува. Бројките покажуваат дека во 2008 година производството изнесувало 291.719 тони, а во 2013 година е намалено на 258.960 тони. Податоците од Стопанската комора покажуваат дека од вкупните количини пченица кои мелниците во Македонија ги преработуваат, околу 60% е увозна, а 40% домашна откупена пченица. Последниве години е регистриран и драстичен пораст на увозот на прашно. Податоците покажуваат дека од 2011 година до лани увозот на брашно двојно се зголемил, а увозот на пченица бил најголем во 2012 година, кога изнесувал дури 120.455 тони, пченица која била наменета за стоковите резерви. Од сојузот на земјоделски синдикати реагираат дека државата не води сметка за да ги заштити земјоделските производители. Така, според Христо Велков, председател на ова здружение, вели дека државата не само што потврдила при откупот на доматите, исто се случува и при откупот на пченицата. Повеќе за ова од неговата изјава. За жал, агонијата во градинарството пред се во откупот и пласманот на доматот и понатаму продолжува. И покрај сите ветувања од надлежното министерство дека ќе се најде пласман надвор од државата, на пазарите надвор од државата, за жал, агонијата на нашиот земјоделски производител, нашиот градинар, производител пред се на домати и понатаму останува. Имено сведоцмо од теренот дека еве и денас доматот се нуди на пазарот од 3 до 5 денари, цена што е оддалеку пониска од цената на чинење на самиот производ. За жал, овие денови се виде и неспособноста на ова влада во немањето стратегија како и на кој начин да се реши проблемот со вишетокот на производите што се јавуваат во земјоделското производство. Значи ли тоа дека
ветија да ги откупуваат конзервните преработувачки капацитети домокот или? Па да, тука се гледа немањето стратегија во земјоделието, бидејќи да се ведува на земјоделскиот производител во ек на експанзија на даден производ пред се на домот, дека ќе се откупува за преработувачките производи, се виде немањето, пак ја потенцирам, на стратегија и излез од кризата, бидејќи да се адаптира еден капацитет за откуп и пласман на даден производ, јас мислам дека му се потребни барем месец дена за да биде подготвен за откуп на земјоделските производи. Меѓутоа, за жодова податок како и на кој начин излезе министерот да најде решение во пласман на доматот во преработувачките капацитети, кога една семка на домат чини некаде околу 7,5 денари или килограм на производство на домат го кошче нашиот земјоделски производител околу 22 денари, а тој да го собира за 4 дена. Мислам дека е срамна таа најава или целосно неразбирање во производството на дадени производи во земјоделието. Каква е моменталната состојба со цените на другите ведомски продукти? Понатаму е пат на цената. Сведоци сме од теренот дека владе една општа агонија во пласманот на граденските производи, бидејќи тие се нудат со доста ниски цени далеку што се пониски од цената на чинењето на самиот производ, така на пазарите на голем во Струмица деновиве или денес се нуди доматот некаде околу 5 до 6 денари, компирот 5 до 8 денари, крставицата 5 до 7 денари, за зелката не станува збор за килограм, затоа што се нуди 20 до 30 килограми пакување или една вреќа од 20 до 30 денари. Значи, жално и срамно се случува нешто со нашиот земјоделски производител. Така, во ЕКЕ и собирањето на житните култури, што е со закањето на земјоделците? Веле дека доколку не се дигне цената, бидејќи имаме и слаб род, нема да го предадат житото. Па, немањето стратегија во целокупниот аграрен сектор го докажува и фактот, еве, како што спомнавме, деновиве отпушна жетвата на житните култури. Житни култури кои што со законската регулатива требаше пред 30-тина дена да знаат нашите земјоделски производители по која цена ќе ги продадат овие производи. За жал, нашето министерство и нашата влада се уште, иако отпушна откупот на житните култури, се уште нема дефинирано по која цена ќе бидат откупени. А самата цена на чинење на нашиот земјоделски производител на житарица го кошта, поготово на оние пониските до хектар површина ги кошта некаде од 10 денари. Меѓутоа, сигурно се срамат надлежните органи дека нема ништо да биде изненадуване ако пченицата биде откупена по ланската цена негде од 7 до 8 денари. Ја следите емисијата Агроинфо на програмата на ТВ канал Лудбис. Според одредени анализи кои што се направени во изминатиот период, покажуваат дека Струмичкиот регион заедно со Гевгелискиот регион се под најголемо влијание на климатските промени. Затоа земјоделските производители мора да се адаптираат на овие климатски промени преку примена на одредени агротехнички мерки. Мрежата за рурален развој во изминативе неколку години спроведува проект со кој ги едуцира земјоделските производители кои мерки треба да ги превземаат за да го заштат своето производство од климатските промени, но и за да имаат квалитетен род. Таков е случајот со Томе Тимов од населеното место Добрици, токму неговиот насад од домати беше во изминативе неколку години како опитен центар во однос на мерките кои што ги предлага оваа мрежа за рурален развој, се разбира преку проект финансиран од УСАИД. Затоа Томе Тимов вели дека сепак резултатите кои се постигнати со примената на одредени агротехнички мерки преку користење на посебни УВ заштитни фолии и други синтетички фолии, сепак резултатите се далеку подобри во однос на квалитетот и количините кои што ги добил. Повеќе на оваа тема ќе видиме од следниот прилог. Томе Тимов од Добрици веќе трета година поред одгледува домати под пластеници за кои користи посебни агротехнички мерки за заштита од климатските промени. Преку користење на посебни УВ заштитни мрежи, синтетички фолии како и добротворни габи, го заштитува своето производство од суши, неповолни временски услови и високи температури. Вели дека на тој начин го намалува штетното влијание од временските фактори, а добива квалитетен род. Значи, со примената на новите технологии и техники, например со поставувањето на мулч фолијата и со поставувањето на заштитните мрежи и третирањето со габата триходерма, приносите значи, дефинитивно се зголемени за неколку пати, па да кажеме за 30 до 40%.
Исто така имаме тука низа позитивни, позитивни примери, да кажеме во самите пластеници температурата е за 5 степени пониска. Тоа доведува значи до позитивно влијание, имаме намален процент на абортус на цветовите, повисок принос и подобар квалитет кај самите плодови на доматите. Исто така со примената на мулч фолијата тука заштедуваме и повеќе да кажеме наводнување, доколку претходно сме наводнували 12 до 15 пати, сега со самото поставување на мулч фолијата имаме значи скратување на процентот на наводнување. Покрај тоа, значи, и самата мулч фолија има едно рефлективно дејство, што доведува до намалување на процентот на, на инсектите во самите пластеници. Исто така, не ја намалуваме работната рака околу окупувањето на самите плевели, значи, со поставувањето на мулч фолијата немаме ни плевели. Друга исто така позитивна страна е тоа што со самото поставување на мулч фолијата немаме значи испарување на, на влага во самиот пластеник, а тоа доведува и до намалување на употребата на хемиски препарати. Што може да кажеме дека голем процент на фармерите го скратуваат значи и третирањето со хемиските препарати, што доведува до едно еколошко или органско производство. Примената на овие агротехнички мерки е дел од проект кој го спроведува Мрежата за рурален развој финансиран од УСАИД. Има за цел да ги едуцира земјоделските производители како да се справат со проблемите што климатските промени ги предизвикуваат кај градинарските култури. Денеска сме овдека на демонстративните на демонстративното поле кое што се работи во рамките на проектот на УСАИД за адаптација на земјоделството кон климатските промени, кој што го спроведува Мрежата за рурален развој на Република Македонија, што представува сојуз на невладени организации кои што се занимаваат со различни дејности, меѓутоа во руралните средини. Значи има и земјоделски здруженија, има еколошки здруженија, има занаечи. Меѓутоа компонент проектот се состои од две компоненти, која што едната е практично зона што денеска сме тука, а втората е за градење на капацитетите на мрежата и незините членки. Што е она што го работиме во рамките на таа прва компонента е демонстрирање и представување на различни мерки кои што земјоделците треба да ги применуваат се со цел за да може да го прилагодат производството во кон климатските промени. Денеска ове сме тука, веќе е 10 часот и некои си 35 степени сигурно има најмалку подсенка, што значи дека сите овие мерки што денеска ќе ги промовираме, ќе ги презентираме, всушност представуваат заштита на градинарското производство од ваквите високи температури, кои што дури и во пластениците имаат негативно влијание. Што е она што денеска овдека може да го видиме? Тоа се две, најмалку две мерки кои што ги презентираме, а тоа се користењето на заштитни мрежи од ултравиолетово зрачење, меѓутоа денеска ќе можете да видите и ефектот од различните бои на на мрежите кои што за прв пат се користат со во Македонија во различна боја, со различна различен процент на засенченост и употреба на други дополнителни мерки како што се мулчирање, користење на една посебна габа триходерма која што овозможува развивање на кореновиот систем кој што оди подлабоко во почвата да може да искористува вода, како и наводнување на капка по капка, и целиот комбинирањето на сите овие вакви мерки доведува до зголемување на квалитетот на производството, што пак секако понатаму ќе се одрази и на повисоката цена на пазарот. Во секој случај да, и тоа не е само во овој регион на југоисточниот кој што е, да речам, најпогоден од таквите негативни ефекти. Верувате, во цела Македонија се чувствуваат последиците од климатските промени и дури и во сточарството работиме на промовирање на такви техники, во градинарството веќе трета година. Дефинитивно нашите земјоделци ќе треба да започнат, има многу што се започнати со таквите мерки, овозможуваат секако и финансиите кои што ги обезбедува Министерството за земјоделство, дали преку ИПАР програмата, дали преку Националната програма, и што побргу сватат дека ќе треба да го прилагодат производството, толку побрзо ќе можат да го задржат квалитетот, па дури и да го зголемат. Па веќе трпи, веќе трпи, не само во градинарството, трпи и во лозарството, доколку не се поставени овие заштитни УВ мрежи, поготово кај трпезното грозје се почувствуваат големи изгоретини.
во градинарството, ви реков, дури во пластениците се чувствуваат таквите негативни појави. Во сточарството има намалено производство на млеко, поготово во ваквите пеколни денови, така да фармерите ќе треба секако и едукација да имаат, кои мерки како да ги спроведуваат, меѓутоа и да бидат заинтересирани за да продолжат со она што ние тука го промовираме. Проектот на УСАИД за адаптација на земјоделството кон климатските промени започна да се спроведува од 2012 година. Со него се офатени овоштарски и градинарски култури кои се огледуваат од Струмичкиот и Гевгелискиот регион, кои според направени анализи се најмногу погодени од климатските промени. Последната тематика во денешното издание на емисијата Агроинфо се однесува на оние земјоделски производители кои веќе засејале втори култури на земјоделските површини. На што треба да внимаваат во однос на наводнувањето, но и други мерки кои што треба да ги преземат земјоделските производители, спорува професорот Душан Спасов при Универзитетот Гоце Делчев од Штип. Поточно периодот што следува е доста под влијание на високите температури и затоа земјоделските производители треба да бидат внимателни, затоа што може да допринесе до појава на одредени болести и штетници. Да го видиме на овој совет нова тема. Сега е во тек расадувањето на втората култура на од разни градинарски производи, односно тука се пред се доматите, пиперката веќе е расадена од порано, потоа за кратко време ќе почнат и краставиците, веќе и тие некои порано што излегуваат, почнуваат, некои покасно, посебно после и корнишоните што кај нас е традиција малку покасно да се расадуваат. Но јас би се задржал да е друг проблем воопшто генерално кај сите култури. Проблемот е високите температури кои можат да допринесат за некои проблеми да се јават на што току расадените растенија, на младите растенија. Значи, пред себе апелира на самите земјоделски производители при расадувањето да направат така да со наводнувањето растенијата да немаат директен контакт, односно водата да не биде присутна на кореновиот врат и на стеблото, тие што се над земјата што станува. Затоа што самите високи температури и влагата допринесуваат да се јават некои патогени микроорганизми кои ќе условат до пропагање, веење, па и понатаму и пропагање на цели растенија. Нацелуваат некои габи, пред се тука се некои фитофторни габи, кои принесуваат за да дојде до целосно пропагање на овие растенија. Значи, за тоа е потребно при самото расадување, после браздењето, значи отварањето на браздата, растенијата да бидат малку повисоко, да не се директно во браздата, него да бидат малку повисоко над браздата и на тој начин ќе принесат да водата не го залива корновиот брат и самото стебло над земјата, него водата ќе се прима преку капиларен пат од долниот дел и растението ќе ја прима водата без некои проблеми да се јавуваат во недостаток на вода. Значи, тоа е главно и основно за да се избегнат тие проблеми што можат да настанат поради тие високи температури и влага. Затоа што самите високи температури, самата почва што е прилично сува, значи тие се заштитени простори, простори каде што надворешните влијанија не можат да допринесат пред се, значи нема и да врне дош, тие се заштитени, сепак пак мора да се наводнуваат. Значи, за тоа, при самото наводнување, најголемиот проблем настанува токму тоа што, значи, директен контакт на водата со корневиот брат и стеблото над површината на земјата и високите температури принесуваат за да се појават тие проблеми. Значи, едно основно правило што треба да го практикуваат самите производители за да се избегнат тие проблеми. Друго, многу значајно, доколку веќе имаат расадено било кој, посебно за доматите тоа е значајно, доколку имаат расадено, да не направат грешка со
окупување, да извршат окупување и нанесување поголема количина на земјен слој врз самите растенија. Што исто така може да допринесат за појава на разни несакани последици пред се, значи, тоа е венењето и уништувањето на растенијата. Значи, тоа се случува затоа што прилично почвата е доста загрејана под влијанието на високата температура, која се нанесе на самото стебло, а плюс и вода која се нанесе, значи, бидејќи самата окопена почва е уште, може да приме уште повеќе вода, значи, влагата ќе биде малку зголемена, тоа се случува дури не скајки, бидејќи ровка почвата и прима повеќе вода, и влагата е зголемена и пак се вода. Значи, доколку се расадени до... Не, моја препорака е да не вршат окупување и затрупување на самите растенија со почва, која може да допринесе за појавата на тие патогени микроорганизми кои се јавуваат при висока температура и при влага. Друго што е многу значајно исто така, ваквите високи температури допринесуваат на појава на разни видови на инсекти. Значи, посебно во овој период, производството, повеќе ќе се соочи со проблеми околу штетните инсекти или некои други штетници, тука се и значи, нематодите, отколку некои болести. Значи, тука пред се, ваквите високи температури допринесуваат да се развијат и има услови, поволни услови за развој на трипсите. Значи, посебно се уваат два трипса, кој едниот екзистира повеќе на отворено, тоа е тутуновиот трипс, и другиот трипс, тоа е цветниот или калифорнијски трипс, кој екзистира повеќе во заштитени простори. Значи, мора да се уште на почетокот превентивно да се делува за појавата и откривањето на појавата на самите трипси. Значи, поставувањето на сини и, и жолти лепливи траки, кои ќе допринесат за да појава, за да се регистрира појавата и да се делува. Значи, значајно е посебно на домати кои што во реони каде што имаме проблем со вирусот на бронзената некроза на доматите. Значи, трипсот и трипс табаци, односно тутуновиот трипс и франклинијала оксиденталис, односно калифорнијскиот трипс, се преносители на тој вирус. Доколку се уште е младо растението, многу лесно доаѓа до трансмисија на самите вирусни честички од самиот трипс во растението и доаѓа до закражлување, односно појава на тие бронзени пеги по самите растенија и растението не напредува, односно останува во развојот и дури може да биде целосно уништено. Значи, една... Припратењето на трипсите мора секогаш, тоа е најважно сега на почетокот, додека се уште млади растенијата, дали се во расадски период или во штотко расадени, како што реков за тоа што тога се и најосетливи на заразот од тој вирус, значи навремено да биде и третирањето со хемиски средства. Значи, ние сега во тој период можеме да се приучиме да третираме хемиски средства кои имаат и поголема каренца, затоа што имаме доволно број на денови да помине каренцата, за да не останат некои рездуи од препаратите во плодовите. Значи, има голем број на препарати, има многу добри, ефикасни препарати, па дори има и препарати кои може да се третираат во текот на бербата, со еден ден каренца, со три дена каренца, кои се распаѓаат брзо и кои се многу ефикасни, но најважно е значи да се навремено третираат, да не се чека да дојде до пренамножување на самите инсекти, посебно конкретно на трипсот, и после борбата ќе биде многу потешка. Потоа тука е тут абсолют. Значи, тоа е лисниот минер кој се јавува кај доматите, кој екзистира на такви високи температури, значи поволни услови за него развој на овој инсект е високите температури. Јас очекувам негова појава. Може би интензитетот на појавата нема да биде толку голем како пред две години кога беше, две или три години со неговата појава, затоа што имаше неповолна пролет за негов развој, значи не дојде до некоја премножување уште во почетокот.
Што значи дека сепак иако ќе биде можеби во помала бројност, но ако се створат поволни услови, бидејќи тоа е инсект кој има голема репродуктивна мок, значи брзо се размножува, може за еден месец и помалку од месец да направи една генерација. И што значи дека треба исто да се прати појавата и на тута апсолута, на тој лисамир кај доматите, и исто како препорака би дал сферомонските мамци кои се многу добри за откривањето на голото присуство, да се постават уште сега, да не се чека да дојде до негово пренамножување, та тек после да се постават, што борбата ќе биде многу потешка со овој инсект. Исто и хемиски средства кои би придонеле за намалувањето на развојот на популацијата на овој инсект има доста и доста ефикасни. И сето тоа, кога ќе се извршат сите тие мерки, кога ќе се направат сите тие мерки, ќе придонесеме за намалувањето на бројноста на самиот инсект. Следно што би можело како сериозен штетник кој исто е многу агресивен, има голем број на генерации, тука е и белокрилката, која сега се уште екзистира во надворешни услови, бидејќи високите температури условуваат за нејзино екзистирање надвор, но со намалувањето, посебно таа е опасна со намалувањето на температурите, односно некаде во септември месец, после 15 септември, кога ќе почнат надворешните температури да се намалуваат, значи условите за нејзин развој надвор се неповолни, таа целосно се повлечува внатре во оранжерите и тогаш може да направи сериозни штувања. Значи исто пратењето нејзино исто така треба да биде уште сега, значи со тие поставувањето на тие жолти лепливи ленти што ги спомнавме, значи да се прати развој, да се прати да видиме, да се види дали е присутна и во колку бројност е присутна и за да може да се реагира. Значи иначе како прак, економски прак на штетност кај белокрилката е веќе едно имаго на 100 растенија. Значи дека тоа е неслучајно е тоа даден така таков низок прак за откривање на белокрилката, затоа што се знае незината репродуктивна мок и таа може да има 10 до 12 генерации и што може годишно, но и што може една генерација да направи за 20 дена, односно да створи за 20 дена. Сето тоа условува за внимателност за појавата на тие инсекти. Но веќе голем дел од производителите реков имаат расадено или тие што не што тек расадуваат. Прво и основно правило за борбата против овие штетни инсекти е тоа што да има хигиена. Значи не сме пластеникот, оранжерията, било што, внатре да содржи никакво растение, посебно плевелни растения. Затоа што во плевелните растения екзистираат сите тие инсекти пред да биде донесена културата. Понатаму, да се изврши дезинсекција на самата конструкција или може и дезинфекција, зависно. Некои тоа го прават со палењето на сулфур. Но палењето на сулфур е опасно ако се извршува во пластеници кои се близо до населено место. Додека тие што се надвор или оранжерии што се надвор од населено место, може да се изврши палење на сулфур. Значи тоа ќе направи една добра дезинфекција, како на конструкцијата на самот пластеник или на оранжеријата, така и на површинскиот слој на почвата. Со обработката на почвата, која се врши редовно, која ја вршат, дори е потребно, значи, пред расадувањето да се изврши обработка на почвата, дори да се изврши орање, затоа што се уништуваат голем дел од самите инсекти кои презимуваат, односно кои обстојуваат во почвата, некои од развојните стадиуми на самите инсекти се во почвата, и периодот на мирување што го спроведуваат во тие развојни стадиуми обстојуваат таму со ним, со поминувањето на тој период после се присутни пак на растенијата. Значи, после, што е многу значајно, уништувањето на плевелите надвор од самите пластеници, на самите меѓи, измеѓу, ако се мали пластеници или големи, на самите меѓи покрај пластеници, целосно треба да бидат чисти. Значи, тогаш на тие места, бидејќи дозволува, може да се третират со тотални хербициди, хербициди кои го уништуваат сите
превели и на тој начин ќе се намали потенцијалот на развојот на самиот инсект. Еве како што спомнав сега моментално дел од инсекти екзистираат во надворешни услови, а надворешните услови се там каде што има растенија, тоа се плевелните растенија. Значи плевелните растенија со уништувањето на тие растенија ќе се намали потенцијалот на развојот на самиот инсект, за да не покасно не направи оштетувања после расадувањето или понатаму кога се, како што реков, кога се створат неповолни развојни услови за развој надворешни со намалување на температурата, тие се получуваат натре. Значи ако потенцијалот го намалиме уште на почеток, ќе бидеме сигурни дека после тоа ќе имаме помалку проблеми со самите инсекти и помалку загуби во самото производство. Со оваа содржина, почитувани гледачи, го заокружуваме денешното издание на емисијата Агроинфо. Ви благодарам на вашето внимание. Со нови содржини се гледаме наредната недела. Довидување.